После 10 дена по ред одлеви, US Spot Bitcoin ETF фондовите конечно направија силен пресврт. Во еден ден влегоа 221,7 милиони долари, што е најголем дневен прилив уште од почетокот на мај. Ова доаѓа откако во тие 10 дена биле повлечени над 2,7 милиарди долари, а само во јуни вкупниот одлив достигна рекордни 4,5 милиарди долари. Најголем дел од новите пари влегоа во Fidelity со 166 милиони долари, што е околу 75% од целиот дневен прилив. После него следи ARK со 91,8 милиони, додека VanEck и уште некои имаа помали приливи. Но не сите фондови се враќаат. BlackRock IBIT, кој е најголем биткоин ETF по средства, продолжи со одливи и изгуби уште 40,4 милиони долари. Тоа значи дека BlackRock веќе има 11 дена по ред одливи и над 2,2 милиарди долари излезени од фондот. Во исто време, биткоин се качи над 61.000 долари, откако кратко падна под 59.000 долари. И покрај ова, индексот за страв и алчност сѐ уште покажува екстремен страв. Освен биткоин и Етериум фондовите имаа прилив од 29,1 милион долари, а XRP ETF фондовите додадоа уште 6,6 милиони. Прашањето сега дали е ова само кратко враќање или почеток на нов бран купување.